Точно во 7 часот утро во Штип ги отвори своите избирачки места. Гласањето започна на време и без никакви забележани проблеми. Од избирачките места во централното градско подрачје информираа дека процесот се одвива мирно со почитување на процедурите. Граѓаните пристигнуваат организирано, а првите избирачи своето право на глас го остворија уште во првите минути по отворањето. Избирачкото место е отворено точно во 7 часот. Излезеноста сѐ уште е многу малку. Имаме досега само 16 гласачи. Сѐ е во најдобар ред, немаме никакви проблеми од сабајле. Изборите ги започнавме точно во 7 часот 00 минути. Во најдобар ред, по сите протоколи. До сега има излезено со 34 гласачи. Од избирачките одбори велат дека досегашниот тек е мирен и организиран, а апелираат до граѓаните во текот на денот да излезат и да го искористат своето право на глас. Да, мислам дека треба сите да излезат, да гласаат, затоа што секој треба да каже што мисли и како мисли преку својот глас. Апелирам до сите граѓани да си излезат и да си го остварат своето демократско право, да гласаат без проблеми и забелешки. Инаку гласањето ќе трае до 19 часот денеска, пошто избирачките места ќе бидат затворени, а процесот ќе продолжи и со броење на гласовите.